Откако неодамна председателот на Бугарија Румен Радев побара бугарските тајни служби да ги заштитат бугарите во земјава, денеска македонскиот министер за надворешни работи Бујар Османи, случајно или намерно, на неговиот официјален Facebook профил порача дека никој не смее да ги загрозува правата на бугарската заедница во Македонија. Уште веднаш представниците на овие здруженија треба да ги контактираат пописните органи и да побарат соодветна графа во рамките на пописот со цел утврдување на квантитативната, демографската и географска дистрибуција на оваа засебна заедница, што би придонело значајно при формирањето на идните политики и на владата и на соодветните единици на локалната самоуправа и воопшто на државата. На ова веднаш реагираше директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Тој денеска порача дека кога граѓанинот се изјаснува за својата припадност, не може да му се влијае на кој било начин, затоа што графата во која се запишува етничката припадност е празна. Симовски уште потенцираше дека никој не може да добие формулар како се изјаснил, бидејќи тоа се лични податоци и не смеат да се даваат јавно. Граѓанинот кога се изјаснува не може да му се влијае на било кој начин. Ако вие му дадете да бира од одреден список на припадности, тукаш вие на некој начин влијаете. Прво се тајле некој редовлет. Жал ми е што одредени држави, не е само бугарската држава, барали од нас и досега и во изминатите години за оние лица кои што аплицираа за нивно државјанство да достават како се изјаснени во пописот. Никој нити добил, нити некој ќе добие, нити има право да добие, нити ние имаме право и смееме да дадеме ваков податок. Од владата не го коментираат ставот на Османи, туку само велат дека на ниту еден граѓанин не му е ускратено правото да се декларира како што сака. На пописот 2021 секој може да се избере на која етничка заедница припаѓа. Со впишување на првите три букви во графата за етничка припадност се појавува листа за избор на етничка припадност во која се опатени сите според Обединетите нации. Тоа се стандардни кодни листи што државите ни светот ги користат при спроведување попис. Во меѓувреме владата го донесе протоколот за спроведување за време на пописот, а Државниот завод за статистика објави дополнителен јавен конкурс за ангажирање луѓе кои ќе учествуваат во спроведувањето на пописот. Предходниот попис почна завчера со попишување на диаспората, дипломатите и нивните семејства, припадниците на армијата во странство и на затворениците. Пописот продолжи денеска со попишување на бездомните семејства во прифатниот центар во Скопско Визбегово. Пописот на населението, домакинствата и становите во Република Северна Македонија ќе се спроведе во периодот од 1 до 21 април годинава.